Različna generacija, početovanje na običaji, upornost i sloboda. Padovi i uspesi, a sikoj mik ostava traga na jedno vrijeme, na koje može da se prisjetuva, no ne i da se vrati. Dinas poselni od koga i daje, a su zajednička sila, formiravame i uspevame vo naši veseli, pa zato i postoji združenijeto na penzioneri vo Štip, no koji se nivnite aktivnosti. Ja imam često da porazgovoram so predsedatelot na združenijeto Aleksandar Zaharijev. Dobro utro i dobro dojdovte vo utrinskata emisija na Rano na utro. Dobro utro, dobar den. Дозволите да ги поздравам вашите гледачи на телевизија Канал Плюс. Воедно, сакам да ви се заблагодарам во името на Сдруженијето на пензионери Штип за укажаната доверба и поштовање према нашето сдружение, што ни овозможиште денеска да бидеме присутни во вашето студио со цел да ја презентираме нашата активност и действување во нашиот град Штип. Ви благодарам и вам што ја прифативте поканата. Да, молим. Вие сте председател на Сдруженијето на пензионери во Штип. Колку може тоа да биде напорно? Како постигнувате со се? Па, видите, Сдруженијето на пензионери Штип број цирка 9000 пензионери, што значи тука се активностите се движат по урбаните заедници. Имаме 12 урбани заедници и 13 урбана заедница ни е Карвинци. Така. Едно до објаснување, Карвинци е дел од градската, мислам, од Штип, со самата поделба, и натаму ние делуваме со ни и се дружиме заедно, како секоја урбана заедница од градот Штип. Што значи, ние имаме и таму клуб, практички е во Таринци, село Таринци, и тај клуб добро действува и така, мислам, луѓето се задоволни и то бидејќи општина Карвинци е рурална општина и има околу 320 пензионери. Што значи, тие они делуваат у нашето здружение, како што реков, со тоа, бидејќи они не би могле сами да обстанат, и тоа би практички до едно до објаснување и до нашите членови, а и членовето на општина Карвинци. Они се практички 320 члена и финансиски они се од таа членарина имат месечно околу 10.050 динара. Така. А трошковите изнесуват, морам да бидам дециден и да знаат и нашите пензионери од урбаните заедници на Штип, дека практички ние ги донираме. А со тоа што од општина Карвинци има пуно жители и во градот Штип. Точно. Што значи, мораме да бидеме солидарни и да действуваме заедно и во као една урбана заедница, да не не сфатат погрешно, бидејќи предходно беше Штип и Карвинци, меѓутоа, знаете, капитало е на општина Штип. Се грижите за обезбедување на достоен живот на пензионерите, а колку може да биде сето тоа напорно? И како успевате во тоа? Па видите, не е едноставно, практички ние сме едно најголемо здружение, као здружение у градот Штип, па проблемите и действувањето, после градоначалникот на град Штип, целиот терет е во здружението, бидејќи имаме околу 9000 члена. Не е едноставно да се збринат сите тие, а функционираме, и тоа морам да го напоменам, како ние финансиски обстојуваме. При самото решение кој се добива за пензионер, мислам, ние сме со фамилиарни пензии, кој се добие, се решението кој добие, они у пиом,
доброволно ги питат дали сакат да бидат членове на нашето сдружение, кои сака, праве, мислам, дава изјава и дека ќе обстојува во нашето сдружение. Едно друго до објаснување, секој месец на пензионото лифче има цифра 120 динара и цифра 30 динара. Таа цифра од 120 е за друга намена, така. А додека 300 динара са членарината од која ние обстојуваме и делуваме и успешно соработуваме со сите наши членови. Така. Да? Колку влијанијата и сугестијата влијат на другите пенсионери? Па видите, ние преко клубовето што ги имаме на општина Штип са 12 клуба и тоа, мислам, претежно имаме централниот клуб, што у него се у центарот на градот, пензионерскиот дом што е, у него имаме 13 гарсонери и имаме ресторант, не е ресторант, меѓу тоа клуб, што секој ден присутуваат 70 до 80 пензионери. Големо задоволство е да дојдете и да ги снимате како они секој дневно се во тој клуб доаѓат, кој кога може. Не? Така, да. Така да, иначе сите ако дојдат оденаш, нема место. Така. Али капацитетот тука се движи, 70 до 80 души секој дневно се присутни. Што значи тука? Активността нивна е, имаме дневна штампа, имаме табли, шах табли, домино, па потоа кој сака има и пикадо. Така. Што значи према волјата и желбата на нашите членови. Самиот член. Да. Во сдружението после вас кои други лица се ангажирани? Па видите, во сдружението јас сум како председател на сдружението, потоа имаме секретар, подпредседател и благајник. Со тие четворојца ние раководиме со сдружението, али на нас ни помагат носителите по урбаните заедници, активно на жени, потоа носителите на клубовето што се, тоа секој клуб имаме, плюс тоа ние секој дневно во централниот клуб работе сабајле од 8 часот така. До 19. Додека по урбаните заедници од 16 часот до 20 часот работат. Што значи кој што може доаѓа во централниот клуб, ако не по урбаните заедници, што значи и урбаните заедници не се добро посетени, бидејќи има луѓе што се сами, зимно време конкретно, загрејани се просторите и денот тука минуват. А воедно и летно време имаме у сите клубове ер-кондишен. Е сега, кој поднесува ер-кондишен, кој не, тоа е малку пикантно е да така. Има некој негодуват, ладно, вамо, тамо. Знаете, годините не дозволуваат се. Така. Тоа е, да. Кои се правата на пенсионерите? Па видите, нашите сите, мислам, членовето, кои се, меѓу тоа не правиме рестрикција да дали е член или не. Дозволуваме, мислам, чак што више еден известен дел и од инвалидските пензионери, мада тие се у друго сдружение. Али ние не правиме таа дискриминација. Поделба. Сите се жители на град Штип, сите се пензионери, уедно и у општина Карминци, мислам, да не правиме разлика. Така, да. Точно. Дали соработувате со другите сдруженија во општините? Видите, јас сум и член во Сојузот на пензионери во Скопје и сум член на управниот одбор. Иначе,
53 сдружение са на ниво на Република Македония. Имаме покани, посети и што ги посетуваме. Плюс тоа дозволуваме секоја урбана заедница еднаш во годината да има право самостојно да организира излет. Иначе имаме излети републички, тоа се у Дојран у летниот период, тоа е околе 15 јуни, што значи не е у еко на сезоната, бидејќи кој е еко на сезоната, немаме присуство на по 5-6 илјади пензионера са присутни на таа средба. Потоа имаме у Ораовица, тоа е манастирот, тамо исто целодневен престој. Иначе носител тамо е Сдруженијето на пензионерите од Радовиш. Потоа у Пантелемон, исто носител тамо е Кочани. Потоа зборам на републичко ниво, тие се овие исто, имаме и дружење во Каменица, тоа е горе манастиро, тоа е некаде у август, у септември месец. Тамо се има, на секоја пригода има и има настапи, еве, ќе кажам, у Каменица, тамо се суха, се пече под вршник, се е тоа присутно во тој ден. Така. И практички има едно такмичење меѓу пензионерките. Одлично. Да, машки нема такмичари, машките се во градските кујнири. Така, сепак одлично. Вклучување на бањско лекување на пензионерите, посетување на бесплатна бања. А колку пати во неделата може пензионерите да си го дозволат тоа? Видите, еден податок ќе ви дадам. За 2016 ние имаме пензионери кои се били на бањско лекување, тоа се околу 160 наши. Не значи, ако е пензионерот и маш и жена, мислам и за двајцата. Така. Да, рачунаме као една посена. Да. И тоа се у Гевгелија на Смрдливата вода, што така е нарекуваме. Тамо ние имаме договор. Договор со бањата Негорци. Они на база на тај договор пензионерите наши добиваат 10%. Ако ги се вратат, кога ќе достават фактурата, ние ги одобруваме уште со 20%, што значи донираме. Друго е оноа бањско што е преку ПИОМ, тоа е еднократна. И секоја година има по 5000 пензионери на ниво на Република. Тука малку доваѓа до заблуда и малку негодување. Е, сега, ние, оти ни се јавуваат многу, тоа се од тие 30 денара. Так. Што значи, имаме многу, иначе не може да обстоиме. Точно. Така да, секоја втора година може да користат. Една година да дадат на оние кои не са били. Така. Да. Имате и бесплатен превоз за време на викенди, така? Видите, сега, мислам, у овај состав воведеме во нашите урбана што е, тоа се Велес, мислам, близките околни, така, да ги дотираме ние, бидејќи тоа са угостителски објекти, што значи еден ручок го кошта, тоа пензионерот си плаке, по 450 динара. Едино кај нас во Штип, у хотел Оаза, е најефтини сме 350 динара. Е сега, за да бидеме по коректни, да добро соработуваме у нашиот регион, тоа е регионот 7 на ниво на Република.
И вот этот регион исключиво бесплатно е превоз. Го воведовме. Иначе се субвенционираше. Бидејќи луѓето, пензионерите, не можат 450 динара плюс превозо, не можат сите тоа да го користат. Па за тоа направиме една калкулација од нешто друго да скратиме, тука да ја овозможиме кој што сака да може да биде присутен. Така да, мислам, исто ние организираме и на ниво на наше здружение, тоа е секогаш пред Нова година и за 8 март. Беше вашата телевизија присутна. Секоја година го одржаваме тука пред 8 март, бидејќи за 8 март објектите се за фанати. И така да ние малку послободни сме, бидејќи можат сите да присутуваат, оти за 8 март треба да чуваат внуци. Така, како поминавте на тој ден? На тој ден супер, као секоја година. Мислам, увек е весело, увек е дружбата е на ниво. Вашата телевизија беше присутна у колкусто могучности тај инсерт да го дадете за време на оваа емисија. Така, сепак, да погледнат. Сакат да видат како е било и кој не са биле, да видат како се дружиме и не само пензионерите да видат, мислам, надгледувачи, него и нивните синови, керки и внуци. Така. Како и каде да се обратат сите пензионери кои што сакаат да се снабдат со огревно дрво, бидејќи некој од нив може би имаат проблем или не знаат каде да се обратат, и објаснаме подетелно? Видите, исклучиво за огревно дрво се во централниот клуб, тоа го воде нашиот благајник. Сета проблематика и тоа. Меѓутоа, сакам да ја кажам и да укажам дека договорот е склучен, дека оваа година не би смееле да направиме некоја омашка, да бидат пензионерите сигурни и дека зимата ќе поминат добро. Пред месец дена, ја на два пати бе кај овај Караджовски, директор на Македонски шуми, и кај, усвари, и кај комерцијални. Меѓутоа, договориме се со Караджовски да и ни овозможи, едино ние ја имаме комплетно заклучницата со 3.500 дабови дрва, 3.500 кубика бука. Што значи тоа е по 5.000 метра просторни. Практички ние сме на располагање нашите пензионери за оваа зима да ги снабдаме 505, тоа е 10.000 метра просторни. Што ја мислам, дали таа цифра од и други издруженија, али другите издруженија упишуваат само буха. А оваа зима се многу од пензионерите, бидејќи ланската година, беше минимално снабдевањето со дабови дрва, а буковите малку повише се трошат. И така, да, оваа година, кој како сака, пола со пола, исклучиво може, имаме простор, нашите членове да е комплетно, со која врста на огревно дрво, цената на огревните дрва е исто као и лани. 2900 е бука, а 3000 денара е дабот. Франко, мислам, Франко куќа. Така да немат проблем да, ако одат преку Шумското, па превози, па таму, во е се уколкулирано Франко дома.
Така. А за нега на старите лица, кои поради својата старост или некоја друга причина, тие не можат да живеат во својот дом, да бидат со своето семејство, што може да им понуди домот за стари лица? Дали тие имаат сета потребна нега? Видите, активно на жени, мислам, тренутно ни действува прилично добро. Имаме посета на домашни посети одат, со скромни подароци ги посетуват и тоа, и организираме лекарска нега. Организираме мерење на притисок на кръв, се во централниот клуб. И кое здружение, мислам, која е урбана заедница, најаве потреба, ние организираме истата да се обаве во клубовето, така да не мора да доваѓат во градот. И одзиво е прилично доста голем. Така да во централниот клуб имаме у децембар месец, па околу 90 интервенции. Така. Што значи, одеме у посета, али мислам, тоа би требало малку пообширно да го објаснам, а у наставок на програмата, ние действуваме и ги посетуваме децата со посебна нега. Тоа са околу 20 дечиња, што значи до сега не беа посетувани. Сите одеја доле у школото, тамо дека е помасовно и тоа. Овие дечиња беа едноставно као запоставени. Треба посебно внимание. Да. И ние за нова година беме и ги посетивме, земаме прилично добри, мислам, бидејќи са 20, можеме по-удобно и по-богато да ги онедаме. Чак што више тамо, пакетите ги делеше за нова година Дедо Мраз. Они беа посебно изненадени и радосни тоа. А за стара нова година, ние пак ги посетивме и кога ги подароци се примаше од Дедо Мраз, ние на сите дечиња направиме посебна слика и ги ставиме во календар, 20 календара, за секој дете посебно со негова слика и Дедо Мраз. Така како ги однесеме и кога ги посетиме, беа многу радосни и тоа, и однесеме едни скромни подароци и материјал, они шо активно станивна, а и нашите од активо на жени со ни одат, соработуват со пластелини тамо. То. Така да и материјало ние го доставиме. И они за 8 март дојдеа и ги удостоија нашите жени од активо, на сите ги подарија нивни производ на цвекиња. Направени, така. Али тоа беше на... Ја мислам имате и од тоа снимка. Би требало да така. Се презентира, да виде дека сите жени беа удостоени место со карамфил, што трае саат или два, боа, мислам, сите, чак што више некои има и по 2-3 ружи, али така. Нивни направени. Тоа е една наистина позитивна страна и секој треба да го направи тој чекот. И дечињата беа презадоволни, удостоиме ги тоа. Е, сега ние рачунаме и сме у преговори со нивната воспитачка да за вториот ден, на Великден, ги посетиме и да ја подареме една кошница, јајца за Великден. Тоа го правиме во нивниот здружение на инвалиди, тоа е кај туш, спроти туш. Така да тамо дечињата тај ден го поминуваат многу
радосно, да, довагат, они не можат сами и са мирните родители. То е, мислам, най-хуманата наша акция, що и натаму ке спроведуваме, без обзир колко кошта и што кошта. Така. Важно да ги удостоиме и тие дечиња. Тоа е. Да. Така, вниманието е најважно. Тоа, сигурно. Имате многу активности, патувања, организирање на културно-забавен живот, спорт и рекреација на членовите. Овде можеме да ги споменеме шахот, домино картите. Кои се тие активности? Видите, ние на Зружението у Сојузо сме се 8 региони. Ние сме 7-ми регион и сега за на 4 мај ќе имаме такмичење во пробишти, ќе биде тоа, песни и игри, тоа е квалификација за републичкото такмичење. Е сега, јас сум убеден и квалитето на нашата ново формирана пејачка група, што е, тоа е од населбата Баби, дека ќе успееме да се квалификуваме во едно и да бидеме присутни во секој година има на ниво на европско такмичење, тоа е у Лубљана, таа е Живљенска доба, што тоа е од 29 до 30, тоа е два дена, на тоа такмичење се присутни од претежно од Европа и од Балкана. И рачунаме да бидеме ние една од тие екипи, бидејќи веруваме у квалитетот на нашата нова формирана група и се доста активни. Што значи сега беме и у пробиштип на ово бабино тамо... Зелникот на баба. Зелникот на баба. Таму учествуваме исто со таа група. А што е најбитно, ние на 10 февруар имаме бабино блакце во Велес, на Велешко езеро. И таму добиме прва награда на тоа. И таа екипа и воедно и екипата на вие активо на вие ново формирана група учествуваме и на ТВ Сител. Мислам, okay, беше мислам добра, успешна. Така да мораме групата да ја активираме и да па може уколку вие пројавете тоа екипата да дојде, да биде присутна. У секој време, кога ќе најавите, ние сме спремни да дојдат. Мислам, тоа са стари изворни песни македонски, што нема ги... Тие редко са на телевизија и тоа. Така. Сега, ако беме у Сител, мислам, тамо, мислам, режисеро и тоа, вика, овие песни не сам ги чул 30 години. Е убаво да се обнова и да ги слушнаме. Нормално. Исклучува ние групата е спремаме, а тоа е спрема професор Гајда и неговиот асистент. Асистентот негов ги прати на Фрула и Гајда, имаме Гајдарџија од исто од населба Баби, мада човек кој у години. Така. Секо напорно е, по 2-3 песни, па одморе малци и така, али рачунаме дека полека ќе се стекне тоа реноме и рачунаме да бидеме гости. Јас верувам дека ќе успеете во вашата намера. Па видите, сега за сега, што сме замислили, сме остварили, па рачунаме и натаму да биде така. Што е следно на листата? Кој е следното место за посетување? Што ќе ги знаете пензионерите? Активности, патување имате премногу? Имаме, сега имаме покана за на 22 април. Имаме и за практички за утре, ама многу краток ни беше за Уструмичко ново село. Не можеме да се ангажираме. Знаете, ако ние одбереме тие 20, тој затворен простор и одредени се колку луѓе треба. 20 луѓе.
ние можеме да одредиме 20 луѓе, али ќе има малку негодување, зашто они не ние и така. Така, точно. И краток беше период. Сега е за 22 април ќе биде во Тетово, таа меѓуетничка средба, исто 20 луѓе, али ќе има простор од сите урбани заедници, ќе видиме по еден, по 20, да бидат сите застапени. И иста на 22-е, па Томина недела, секоја година е во Виница. И таму исто 20. Па така да, малку бројката за тај ден, кој сака за Виница, кој сака за, да за Тетово. Така. Така да, после имаме на четврти, како што реков, такмичење на песни и игри во Пробиштип, ке биде, таа е квалификациона такмичење, а на 10 јуни ќе бидеме ние домакини на нашиот регион во Штип, тоа са спортските такмичења. Тука са околу 13 дисциплини. Чак што више има мажи жени пуцање на гол, мажи жени на кошарка. Одлично. Така да, и табла. И табла има и шах. Увек са мешани. И стрелање се, машка и гибаш. Ученовите одбират, да, што сакат. Да. Не, мислам, тоа е у програмата. Така. Три учесника на, еве, рецимо, за стрелање. Три учесника мажи, три учесника трчање. До 60 години е на 80 метра. Изнад 60 е 60 метра. Така, така да, помладите може да трчат повише. Повеќе. Да. И тоа сето се договоривме со градоначалникот, треба он предлого наше, сето тоа такмичење, што е кошарка, тамо дека условите дават, али обекани градоначалникот сигурно ќе не удоволе да биде сето тоа такмичење во гимназијата. Дворо е тука, има простори за шах, за се, а овие трчање и фрлање и ѓурле фрлат. Да. И така да, тоа ќе биде на стадионот. Да. Што значи, има за посетителите трибините, а на стадионот... Голем простор, така. Да. Така да, ја мислам, до сега ќе ни бидат најдобрите. Да. Е, сега, од овие две такмичење, песни, игри и ево, се одржува републичка. Оваа година ние беме предходната година, тоа беше тука у Македон, мислам у Балканска на стадионо и у вашиот двор практички. Така. Организираме на ниво на република, што имаме околу 400 такмичара, а имаме посета од 1400. Што значи, ресторанто тука, прецис, не може сите сите сака да не. Е, сега, укочени за, мислам, тоа е за чиститење, имат нов ресторант, што може да собере 1100 или 200, ето. Ваа година, на 2 септембар ќе биде републичкото такмичење во Кочани. Так. А песни и игри републичкото ќе биде во Скопје. Квалификацијата од овие, мислам, од Пробиштип што ќе бидат и од другите региони ќе биде на 6 јуни републичко во Скопје. Так. Што значи, сигурно ќе се квалификуваме, би требало, сме убедени во тоа. Со голема упорност ќе се да, постигне нормално. Се. Да, нормално. Екипата ни е јако солидна и подготвена. Подготвена и дисциплинирана, што значи верувам успех. Така, точно. Да. Се ближи на големиот христијански празник Великден. Како се подготвувате за тој настан? Дали имате некои активности? Па видите, ја кој што реков, Великден, мислам, правиме дружења, али за, како што реков пред малце,
на вториот ден од Великден ќе бидеме гости у Сдруженијето на инвалиди, што нашите од активо на жени ќе бидат присутни кај тие дечињата, фарбање на јајцата и готови. Се надаме за секој дете по една кошничка да спремаме, да ја увеличиме празнико и домашната атмосфера. Така, да го одбележите. Да. Враќајќи го времето назад, времето кое поминало и денешново време, секако постои разлика. Која е таа разлика? Видите, секое време сигурно се своето. Еве, ја да ви кажам, јас сум од 2004 пензионер. Во ми е сега втори мандат, што сум член, а сега и председател на Сдруженијето. Ја сум од 2010. Што значи, помлади, поне се не сме активни, што стареме, дома да не седеме, да се дружиме, да задните денови, што викат, словенците викат, живенска доба. Така. Да ја продужиме. И рачунам, добро, се скоро сите са активни и тоа, не са пасивни дома да седат, и така да совие такмичиња, излети, имаме често излети, се спремаме, шо ќе биде излето некаде 13-14 јуни во Дојран, тоа е предсезоно, и тамо у преговори сум со од преци со газдата да организираме тамо еден заеднички ручек во бившиот ресторант на Македонка. Така. Да го користат. А претежно, наши членови, претежно са од Македонка. Има и од Астиво, али претежно са од Македонка. Така. Тие два гиганта беа носители, да не испушам, и Звезда. Така. Носители на живењето на градот Штип. И шо викат, ко земеше Македонка стивов плата, градот заживееше. Точно. Тоа е. Така. Мислам, така да се стремеме после другите излети, што ќе бидат заеднички на 9 август е Пантелемон, али не е на 9, ни е на 11, бидејќи е манастиро. Од пензионерите има преко 300-400. Што значи многу гужва ќе биде таму, да. И али доваѓаат и други, мислам, на у Пантелемон сепак манастиро се славе. Едно преубаво место се тоа. Да. И ние секој година и одредуваме кум на тоа, као да е на 9, а у ствари на 11. Што значи пензионерите тука се дружат, сите сакат, слободно е, колку сакат, толку одат. Еве, сега за Пробиштип, прво не деме еден автобус. Јавија се, ајде още ден, три автобуса и две-три комбиња. Мислам, мора да се најдеме со превозни средства. И така да сите ги удостоиме. Кој што сака, беа присутни. Да. Што им препорачувате на нашите гледачи? Па, видите, на гледачите на ТВ, на Канал Плюс, и по сако, а тоа са младата генерација, да ги почитуват старите, да ја овозможуват свободно и ако не е дружењето во недела или сабота, да ја овозможат и уделни кое, бидејќи сите имат обврска да чуват деца. Така. Од градинка, вама таму, па и препорачувам да кога имат шанса некаде да идат, да ги малку ослободат и да бидат присутни. Така, ние знаеме дека со баба и дедо е најубава, но сепак треба и на нив малку слобода. Видите, јас едно ќе ви кажам за моите внуци на времето, мислам, синовето. И ја му викам, абе,
А бе, во, жето, не вика жолто у градина, като го носили жолто, а по штипски е жето. И така да, мислам, градинката е майка на възпитанието, точно. Али баба и дедо па су приказки и така. Така, со нив поубаво. Сигурно. Јас ви благодарам за одвоеното време и што бевте мој денешен гостин во Рано наутро. Секако се надевам дека ќе има и друга прилика за повторно да дојдете и да бидете мој гостин. Ви посакувам многу успех во реализирање на сите ваши активности и планови, а вие сте прекрасен човек и навистина ми беше задоволство неколку минути да поразговарам со вас. Благодарам на поканата. И рачуно дека оваа покана нема да биде задна. Така. Да, тоа и да учествуваме на поширок план, мислам со екипата, да кога треба да дојдеме, мислам екипно со така. Нашата пејачка група и да не посетите на дружењето, сега што ќе бидат, мислам такмичењето. За организатор, како што реко сме на 10 јуни има, али на 4 е во Пробиштип, организатори Пробиштип, мега тоа и да не посетувате така, у клубовето. Ми имаме неколку клуба, не значи стално да бидете у централни, па еден ден идете и у Таринци, така. У Три Чешми имаме и тамо клуб, та е наш, мислам, ние го градиме, у бабите исто имаме. Што значи имате фронт за работа. Секад. Ви благодарам многу. Молим. Драги гледачи, се надевам дека уживавте во овој прекрасен разговор со претседателот на Сдруженијето на пенсионери Александар Захариев. Останете со програмата на Рано наутро. Се враќаме веднаш во студио.